Ке го имаме веројатно чак повторно во натамошните нели изданија на оваа емисија, а сега да го најавам мојот следен гостин кој што треба да ја промовира новата представа во која тој игра, изворена представа. Јас имав чест да видам дел од луѓето кои што ја гледаа пред премиерата и навистина се работи за нешто изворено. Рубенс Муратовски. Како си ви? Супер. Добро е? Супер е. Термометарот е високо на нулата, да. Уште една приказна за Чак Норис. Кажувај. Значи, вика, Чак Норис не јаде мед, туку џвака пчели. И тоа е добро. Има многу и се надам дека ќе пукнам некој такав нив од подобрите, барам во следните емисии. Рубенс, се работи за Кинегонда во Карлален, односно Кандид Втордел, како што се милувате. Да. Како Айкула, двојката, како Роки, да. Тројката. Ете, тачно. И Unforgiven, така, двојката, да. И тројката. Двојката, тројката. Е, зашо се работи и дали, ако не сме ја гледале кецот, што игра од 2000-та, ако не се лажам, така, до пред некој време, дали ако не сме ја гледале, ќе се уклопиме? Да, таа си е независна представа, меѓутоа има бекграундот е од првата представа. Во првата представа, значи во првиот кандид во земјата на чудата. Така. Целта беше да видиме како Европа не гледа нас, балканците, односно конкретно значи македонците, сега обратно е, свртена е перспективата, значи како па ние ги гледаме нив, тие што се многу паметни, многу интелигентни, убави, плави, високи со зелени очи. Е, баш така. Нели, како ние ги гледаме нив, не се баш такви убави, високи, ама тоа супер, е. Тоа е тоа, нема бегање. И кај знаеме, да се убави? Да, знаеме што се зборуваше о Кандид Кец, знаеме ве сега ни кажува што се зборува о Кандид 2. Екипата е феноменална, одлична, значи си игра во драмски, тоа не заборавив да кажам. Видов јас еден монументален перформанс од Сашо Тасески, од Роберт Велјановски. Тебе би сакал да те пофалам, исто топ, наистина си изнасмеав. Кои други играте, да им кажеме? Значи, има три или четири лика, сега ќе ги набрам, кои што се истите ликови од првата представа. Кандид, нормално, Кинегонда, Кандид е Драган Спасовдац, Кинегонда е Белјана Беличанец, Јелена Жугич исто го игра Панглос, исто како и во првата представа, значи. Игра Лјутков овој пат, не играше во првата, игра Зоки Лјутков во оваа представа. И Роберт е нов човек, нов во двојката, така, во двојката. И игра Сашо, значи, исто не игра лик кој што е, иако е сличен тој со кецот, ама е тука на иста бранова должина се со неговата енергија. Исто чукнат и сензибилитет, чукнат, ненормален. Да. А овој кој игра после, кој игра после? Ние се 8. Така, 8 луѓе сме, мисли чини. Така, 90% е иста постава. А и Бранко го заборавив. И Бранко Ѓорчев нормално, кралот баба. И тој игра иста слична улога. Така, и Декса нормално се појавува како и во првата представа. Нараторот нешто така. Декса, Декса Дејан Лилич го него забораваме, туку него кажуваме по делата затоа што тој не постои во поделата, туку е дојден од небото, така беше и во првата представа, така и сега. Да, и дува балончиња, така. Овај, како се подготуваш, кажи ми, за една представа, значи после толку многу време и искуство, сигурно си имаш некаква разработена рутина која ти се повторува горе-доле? Пред представа? Пред представа, која ја градиш улогата, но која учиш сценарио или поеване? Па, од како е научена, јас сум во принцип суеверен. Типи сакам... Значи, дали станува збор за представа или предпремиера или премиера или така натака, сакам да оди се по истиот редослед кој што до тогаш сум правил нешто. Значи, ако да речеме спијам од 3 до 3.5, сакам секогаш пред представа да спијам од 3 до 3.5. Ако не да заспија, нема. Ке лежам, ке мижам вака. Мижи, спи, да спи. Секој апче мора да спијам. Да, не спијам, ама значи, ако морам, кога се совлекувам, морам капата да ја ставам од десната страна. Ко на Дал, кој игра тенис, морам... со шишенца на титикнуе, како прави си го гледа? Така, јасно, да. Значи, сум суеверен тип, суеверен. Сакам исти да ми бидат работите како што биле и минатиот пат и се трудам. Барем. За кој најкраток рок си спремил улога? Титикнуе на нешто такво? Па, има и кратки и долги, меѓутоа една од тие случаи е, значи во Струмица Ромео и Јулија се спремаше представата, мене ме викна инцидентно, се случија некој работи таму што се случија и морав за колку беше не повеќе од 10 дена да спремам Ромео.
Роме, тоа е огромна улога, тоа е малку е 3 месеци ми се чини, а не 10 Имаше така тоа, о, Јулија и смешно на балкона. Имаше малку беше по-смешно, така. Ага. А во сега случај... Романтиците не изостана. Не, како може романтик. Кој беше Јулија? Калина. А, Калина Милмаска. Вол, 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 вол. Кога бев да ја гледам, комшилог на опачки, комшилог на опаку, примети во твојата сцена со Сенко, дека многу се смееш, а тика. Кога сам се смеел? Абе, се смееш. Ни е тачно. А? Вика, проверяш. Се збори за друго убиство, некој, о, она, ој ќе се фрла, ој, вага, така. Ама добро, сцена. А тебе ти дојде и цело време под мустак ми беше некој, насмеја сега, мора нешто интерно да има пред... Па има интерни работи. Такви работи се случува, али? Како не се случува? Тогаш, ако е таа представа која што си ја гледал, намерно ја чешлав и ја залежав косата вака. Беше многу така. Е, така е. Ама апла беше наравно. Наверно ја зачешлав вака косата да бидам смешен, малку вака скрос као теле залежено. Да. И јас не се смеев. Сенко се смееше, јас вака подмислех така, така, се така, смеев, така, дека тој се смее. А и Сенко се смееше, се ја при... Епа, таа изгледа сум ја гледал. Ама добро, изгледа симпатично и уво. Мислам, сега тоа ви е занат. Фала Богу. Кажи ми сега за уметниците кај нас. Вклучувајќи и актерите, нормално. Константно ми делуваат, нели, незадоволни и сосема оправдано, сега да не ме свадиш погрешно, од многу фактори кои што влијаат на нивната работа. Што би сменил, еве, ти као уметник, да имаш магично стапче некој ала Хари Потер во твојата бранша, односно театар? Прво да имаме нови театри. Еве, тоа со Господ напред почнува полека. Да, сега сакам значи, да тоа. Нови театри, значи, доколку немаш просторија во која што е квалитетна, нормално тешки се условите. Ние повторно правиме добар театар, повторно имаме добри представи, меѓутоа на вистина условите не се такви како што треба. На завидно ниво. Не се на завидно ниво. Значи платите факт се зголемија, меѓутоа се уште се барем 4-5 пати помали од тоа што би требало да бидат. Тука да немаме двојби, значи супер што се зголемија платите, ама се уште се многу мали. Така. Тука без лажна скромност, нели нормално. Како за мене, така и на целата држава се, не само јасно. Ние.